Nad 300 zdravstveni работници досега примиле вакцина против коронавирусот во модуларната болница во Скопје. Од Министерството за здравство велат дека вакцинацијата се одбива непречено, а досега ниту еден здравствен работник нема пријавено несакани ефекти. Преку веб страницата вакцинација МК пак над 55.000 граѓани пројавили интерес за вакцинација. Преку матичниот лекар се пријавиле 29.209 лица. Од оваа вкупна бројка 38.000 лица над 70 години се пријавени за антиковид вакцина. Со ова нашата земја ќе биде една од ретките земји во Европа во која ќе имаат примено вакцината против COVID-19 сите здравствени работници кои лекувале пациенти позитивни на коронавирусот. Вакцините се безбедни и развиени на сигурни платформи. Во неделата од Србија добивме 4680 од вкупно 8000 вакцини од компанијата Pfizer. Вчера со вакцинација на 202 здравствени работници почна имунизацијата во земјава, согласно направениот план за вакцинација на здравствените работници. Први се вакцинираат медицинските лица кои работели или работат со ковид пациенти од инфективната клиника, потоа од градската општа болница 8 септември, институтот за белодробни заболувања кај децата Козле, како и интерните клиники кои хоспитализираа пациенти. Од следната недела вакцинацијата ќе почне кај здравствените работници во болниците низ државава, како и од приватните болници. Според здравствените власти, во текот на следната недела се очекува да пристигнат и другите количини од Србија, а до крајот на месец февруари се очекуваат да пристигнат и 200.000 вакцини од Кина.